Во земјава има стотици струки со висок ризик, од рудари до балерини, но новинарите остануваат надвор од овој список. Иако се изложени на опасност додека се обидуваат да известуваат јавноста, тие досега се во сенка на мнението на општеството. Честопати се случува дури и самите новинари да станат вест на терен кога ќе бидат нападнати или ќе се соочат со некаков вид на опасност. Ова се оценките од на независниот синдикат на новинари и медиумски работници, од каде велат дека во новиот закон за пензијски фонд, што Министерството за труд и социјална политика се очекува да го предложи следната година, новинарите треба да уживаат и во статус на бенефициран работен стаж и други придобивки. Од Сдруженијето на новинари на Македонија велат за да се постигне бенефициран стаж, потребно е многу време и посветеност од институциите и граѓанското општество. Но подпишувањето на колективните договори е налесен метод за подобрување на условите за работа. Според директорот на ЗНМ, Драган Секуловски, законот во моментов не им одговара на новинарите по прашање на безбедноста и материјалните приходи. Од ЗНМ подсетуваат дека во последните 5 години имало 60 напади врз новинари и медиумски работници, од кои само два се расветлени. Само на 27 април 2017 година во насилните настани во собранието физички беа повредени 19 новинари и сниматели, а никој не е обештетен. Трумите остануваат за секогаш.